Жестока расправа на Собраниската комисија за европски прашања за измените на изборниот законик, пратениците од власта и опозицијата со меѓусебни обвинувања, дофрлања и трупање по маси. Председателот на Собраниската комисија за европски прашања Артан Груби неколкупати ја прекина расправата по амандманите поднесени од ВМРО-ДПМНЕ поради непочитување на собранискиот деловник од членовите на комисијата. Пратеникот од ВМРО-ДПМНЕ Илија Димовски реагираше за ставањето на европско знаменце на предлог законот за измени на изборниот законик, што било според него спротивно на деловникот. Димовски рече дека треба да се затвори расправата, бидејќи како што истакна, оваа комисија не била матично тело за расправа, туку тоа било комисијата за избори и именувања. Димовски тврди дека законот се носи без консултации со опозицијата. Никој од сега во оваа држава кој што носи на себе знаме на Европската Унија, на мајца, на кола, на саат, може и саат и младиве да си купат со знаме на Европската Унија. Да, цигари со знак на Европската Унија може да се шверцуваат од страна градоначалници на СДСМ. Никој не смее да ги казне. Заради тоа што кога вие тука ставате знаме на Европската Унија, не е една одредба, десетици и десетици одредби прекршуваат. Висок тон имаше меѓу пратениците Петар Атанасов од СДСМ и Невена Стаменковска од ВМРО-ДПМНЕ. Откако Атанасов обвини дека Македонија е заложник на, како што рече, забеганата гарнитура на ВМРО-ДПМНЕ, а единствената мисија на оваа партија е амнестијата на криминалот. ВМРО-ДПМНЕ свесно и намерно го блокира изборот на државата. На кого реплицираш, колега? На кого реплицираш? Него доведува одржувањето референдум. На кого реплицираш кога не е образложен амандманот? Со тоа не е образложен амандманот. На кого реплицираш? Да работи спротивно на кого реплицираш? И на државата. Што е сега ова силување? Лицемерното ВМРО ДПМНЕ. Тоа е ова што сега го правиш. На кого реплицираш? 10 години во секој јавен настап. На кого, колега Петар Атанасов, реплицираш? Целта на овој закон е одблокирање на политичкиот процес во Република Македонија. Доста сме заложници на една забегана политичка групација, на една група што постојано блокира. Зошто колегите од ВМРО ДПМНЕ не сакаат политички диалог? Зошто не сакаат расправа по овој закон? Имуни на расправија не останаа ни председателот на Собраниската комисија Груби, кој влезе во вербален конфликт со пратеничката Слаљана Митовска од ВМРО-ДПМНЕ, која пак на говорницата постави европско знаменце и бараше да ги образложи амандманите. Знаете како ќе се однесувате европско? Да гласате на референдум за договорот. Само така. Тоа е европски. На денешната седница треба да се разгледуваат сите 400 амандмани поднесени од опозицијата, а пратениците на ВМРО-ДПМНЕ треба да ги образложуваат. Расправата по амандманите според деловникот треба да заврши до денеска на полноќ, а в понеделник се очекува собранието да ги изгласа измените, па потоа следува процедурата за избор на членовите на ДИК.